Задачата гласи: запиши ги условите за екстремните вредности на диференцијабилна функција од две променливи. Решение. Значи, прво нека z еднакво на f од x y е диференцијабилна функција од две променливи. И нека точката Т, x0, y0 е екстремна вредност. Значи максимум или минимум. Првото нешто е дека Т, x0, y0 е стационарна точка. Што значи да е стационарна точка? Значи, парцијалниот извод на f во однос на x во точката Т е нула и делта f, делта y, пресметано во Т, треба да е нула. Значи, тоа е првите услови. Второ, како секогаш, вторите изводи се користат за да види дали е максимум или минимум. Пресметаме а еднакво на вториот извод на f во однос на x два пати во Т, б еднакво на вториот извод на f во однос на y два пати во Т и c еднакво на мешаниот во Т. За да биде екстрем, а по б минус c на квадрат треба да е поголемо од нула. Т е максимум ако а е помало од нула, Т е минимум ако а е поголемо од нула. Значи, условите за Т да биде екстремна вредност е првен, првите изводи во таа точка се нула, а второ, аб минус c на квадрат е поголемо од нула и имаме Т е максимум ако а е помало од нула, Т е минимум ако а е поголемо од нула.